Ама не се кажува дека иде камера. Не се кажува дека иде камера, разбираш? Кога ќе Тоа треба да крадеш. И добродојавте у најновата епизода на Return Time. Наша денешна гостинка Верица Недовска. Лајк и сабскрајб. Боже, сите ги мразам. Сите ми се грди. Светот ми е нејасен, мрачен. Смилуј се, Господе. Направи оваа година последна. Истури ги сите води и дупките наполни ги со се што е живо. И пушти оган. И ветер да ја развее пепелта по црни неба. Да останат само камен и вода. И да се тријат. Да се тријат. Да се тријат бесконечно. И така да биде мир. Амин. Како се викаш? Верица. За момент замежи и замисли нов свет. Можеш да го направиш тоа? Еве го правам. Како изгледа тој нов свет? Значи, превише ми е уврежена у меморијата, така да на представата „Замисли нов свет“ ми текнува. Омилена сцена од представата „Замисли нов свет“? Рина Невена. Скопје или Прага? Соња. Театар или филм? Двете. Горан Стефановски или Петре М. Андреевски? И двајцата. Чекам веќе 10 часа, а неа нема. Да знам дека ќе дојде, воопшто не би ја чекал. Што сакал да каже Горан? Дека предвидливите работи не ни се интересни, сакаме неизвестност. Кај тебе како е? Предвидливите работи? Кај мене цело време неизвестно. За кого би направила повеќе место во ова наше општество? За децата без родители, за кучињата скитници, за старите изнемоштени лица и така натаму. Театарот за тебе е? Дома. А филмот? Дома. Доколку би имала магично стапче, што би променила? Свеста на луѓето. Дали си помина добро во овие неколку секунди? Феноменално. Фала ти што ни беше гостин. Фала ти. Што одвои време. И се надам добро си помина. Да. Верица Недовска, се гледаме наредна епизода. Терарарам.